Со пуштање на водата од зафатите на реката Масалница, вчера започна наводнителната сезона, организирана од страна на Водостопанство Брегалница во Кочанските оризови полиња. Полнењето на нивите со вода значи и старт на сеидбената кампања која започна на 10 април, а се предвидува да заврши до крајот на мај. Годинава под ориз во производствените региони ќе се посеат над 4300 хектари, од кои се очекува род од околу 25.000 тони арпа. Состојбите на почетокот на новата производствена реколта не се најповолни од неколку аспекти. Прво, зимско-пролетната суша трае предолго, што ги намали водотеците во речните корита, а ги остави ненаполнети акумулациите. Во Калиманци се измерени над 105 милиони кубици вода, што е за 15-тина милиони под максимумот. Доколку не наврнат пообилни дождови и не се зголемат количините вода во реките, полнењето на нивите ќе оди забавено. Тоа ќе наметне предвремено и забрзано трошење на акумулираната вода, што не е охрабрувачки поради долгата летна сезона. Инаку на стартот на сеидбата земјоделците ги истакнуваат проблемите со набавка на семенски материјал и скапите вештачки ѓубрива. Подоцна како проблем ќе се појави и набавка на пестициди, кои од година во година се сѐ поскапи, но и сѐ понеефикасни во третирањето на плеведите.